Почитувани претставници на медиумите, отпорот продолжува и тоа со засилено темпо. Од денеска, денеска е последниот ден како блокираме три сообраќајници во Скопје. И во оваа прилика сакам да им се заблагодарам на сите граѓани на Скопје што имаа разбирање за овие блокади, да ги охрабрам и сите останати да ни се придружат на следните активности што ги имаме. Следните активности со засилено темпо ќе почнат од недела, ова е недела, ден недела, и ќе траат цела работна недела, секој работен ден, од 12 часот, на така наречен протестен караван. Со возила ќе го блокираме и ќе возиме низ цело Скопје, секој ден во 12 часот, во време траење од 1 час. И рутата ќе биде, ќе почнува од салата Јане Сандански во Аеродром и ќе заврши пред Владата на Република Македонија. Значи, секој работен ден, вклучително и оваа недела, ден недела, од 12 часот во време траење од 1 час. Сакам да потенцирам дека отпорот продолжува и ова е пораката што сакаме да пратиме до власта, до владеачките структури, дека нема да престанеме сѐ дури не се најде легален и легитимен начин да се надмине оваа длабока политичка криза во која што западна Република Македонија. А единствениот начин е да се оди на предвремени парламентарни избори. Истата рута ќе се движите секој ден? Сега за сега ќе биде иста рута од Јане Сандански до Влада на Република Македонија.